Професорката по пијано Марија Максимова од Средното општинско училиште Сергеј Михајлов во Штип е меѓу најдобрите наставници на бившите ЈУ простори. Во конкуренција од 72 свои колеги од државите од поранешна Југославија, Максимова е меѓу седумте најдобри. Станува збор за асоцијација на најдобри наставници од цела бивша Југославија, вклучувајќи ги сите универзитетски, мислам, сите успешни универзитетски професори, наставници во средно, во основно образование и во предучилишна возраст, и тоа од сите бранши. Значи, нивната цел на таа асоцијација е да работат на сите проблеми кои што ги имаме во образованието и да се трудиме да извршиме голем прогрес во однос на педагошкиот систем. Секако дека многу ми значи. Значи, ова е еден доказ дека сето тоа што сум го работела не било залудно. Во овој период кога релациите наставник-ученик се различни од некогаш, Максимова пронашла посебен начин на комуникација. Доказ за тоа се нејзините ученици и многобројните освоени награди под нејзино менторство. Кај учителката Марија сум од прво одделение и имам освоено прво место во Србија. И јас многу ја сакам учителката Марија, затоа што секогаш беше до мене кога нешто ми беше тешко. Па, свирам од второ одделение, но кај професорката сум од осмо и многу ми е, нели, мило што сум кај неа. Таа би сакала да газам по нејзините чекори. Секогаш е тука да ни помогне во што и да треба, кога и да треба. Никогаш не била со изговор „не можам сега, во моментов зафатена сум“ и така. Професорката е инспирација за многу млади кои ги учат тајните на пијаното. Ова го потврдува и директорот Кавраков, кој самиот бил нејзин ученик. Јас бев прв ученик во нејзината класа, далечна 98 година. Се работи за исклучиво квалитетен наставник, кој што не знае за замор, постојано е со некакви ангажмани во нашата држава и надвор од нашата држава. Инаку, Марија Максимова и Музичкото училиште Сергеј Михајлов годинава се закитија и со признанијата 8 ноември.